Денеска во просториите на училишната библиотека во Основното училиште „Никола Карев“ се одржа промоција на издавачката куќа „Арс Ламина“, пред се на детските списанија „Клик 1“ и „Клик 2“. Целта е училишната библиотека во Основното училиште „Никола Карев“ да ги претстави списанијата и да ја доближи книгата до учениците, истакна Љупка Стоименова, библиотекар. На гости во училишната библиотека во Основното училиште „Никола Карев“ денес ни се претставници од издавачката куќа „Арс Ламина“, кои ќе ги претстават своите списанија пред нашите ученици, „Клик 1“ и „Клик 2“. Ме радува што соработката со издавачките куќи по повод месецот на книгата продолжува и оваа година и на децата им понудуваме различни издавачи со различни можности за запознавање на различни изданија, различни книги и различни списанија. Покрај оваа активност, во претходниот период имавме средба со литературниот клуб „Копнеж“, претставници од литературниот клуб „Копнеж“, и последниот настан кој што ни е предвиден за реализирање на месецот на книгата, тоа е во понеделник, кога ќе имаме работилница со деветоодделенците за афоризмот, а поканети да ни бидат наши гости се претставници од афористичката репрезентација од Кочани. Се надеваме дека преку овие активности ќе успееме да им ја доближиме книгата на учениците и ќе ја разбудиме љубопитноста за нивно читање. Промоцијата е во рамки на одбележувањето на месецот на книгата, а неа денеска ја посетија учениците кои што се запознаа со значењето на детските списанија во образовниот процес. На мое огромно задоволство сум гостинка на група читатели на овие две списанија. Дојдов овде да им го споделам искуството од тоа што значи да се уредуваат детски списанија, кое е значењето на детските списанија и нивниот концепт во процесот на усвојување на нови наставни содржини, особено што овие две списанија, прв детски клик за прво и второ одделение, детски клик за трето и четврто, се интерактивни, модерно дизајнирани списанија кои што ја следат наставната програма по сите предмети кои што се изучуваат во училиште на интересен интерактивен начин со дополнителни ИТК содржини им помагаат на децата да ги усвојат содржините и да ги прошират своите знаења. Она што би сакала во оваа прилика да го потенцирам е тоа што овие две списанија од оваа учебна година се приклучуваат кон кампањата „Читањето е супер моќ“ на издавачката куќа „Арс Ламина“ со цел да се поттикнат читачките навики кај децата, да се унапреди читачката култура и да се потенцираат придобивките од читањето кај децата, кои што за жал се повеќе се упатени на модерните технологии, се помалку имаат интерес за читањето, губат фокус, внимание и така натаму. И сега ние како најголема издавачка куќа сакаме да ги вратиме децата кон оваа убава навика, бидејќи придобивките за нив во подоцнежниот живот се многубројни, како збогатување на нивниот речник, подобрување на когнитивните способности, емоционалната интелигенција, помош при усвојувањето на нови содржини по други наставни предмети и така натаму. Сметаме дека ова е кампања со огромна општествена одговорност и затоа планираме во следната фаза, односно во 2024 година, да реализираме серија презентации поддржани од овие две списанија, а во рамките на оваа кампања и на територијата на градот Кочани, кои што ќе бидат проследени со донации на лектири и лектирни читанки во библиотеките во основните училишта во Кочани. Училишната библиотека во Основното училиште „Никола Карев“ продолжува со активности по повод месецот на книгата, со организирање промоции, работилници, преку кои учениците се стекнуваат со навики за читање на што поголем број книги.